59 млади деца загинале, овие гледаат политика. Но тоа е страшно. Читам коментари во, посебно овие од левица. Ќе победиме во Кочани, вика сега. Они среќни што се десила катастрофава, трагедијава, така делуваат, среќни затоа што сега они ќе победеле. Он не размислува како да помогне, како да се справиме со ова, како да не се повтори, како да даде предлог. Они не размислуваат за тоа. Они размислуваат дека, пази, ќе победеле на избори во Кочани. Види, после таква несреќа, ете им, мислам, како да ви кажам. Како можеш да размислуваш за политика? За такви монструми си имаме ние работа во оваа држава, и во оваа политика. Со луѓе кои што брутално газат сѐ пред себе само за гол личен интерес. Зошто? За да може да го имаме Крмов како најскапо платен средношколец во држава, кој што покрај пратеничка плата си наплаќал пари од партијата, која што се финансира од буџетот. Секоја година се исплаќа 200, 300, 400 илјади евра, не знам колку, на партијата Левица од буџетот и директно тие пари да завршува кај врхушката на Левица. И за да опстанат они таму на позиција, ќе газат по мртви млади човечки души. Ќе газат, ќе искористуваат, ќе злоупотребуваат трагедии. Прочитани се.